Тоа нова локација се прославува денот на светите Константин и Елена, празник во храмот посветен на нивна чест, кој првобитно во овој храм се наоѓаше кај што е сега Епинал, но како што напомнав на почетокот, пред 46 години се изгради овој храм, ново место, благодарение на верниците, претежно власите, кои се заангажира да се овој храм обнови, да не биде заборавен од заборавот, како што имаше многу храмови што беа порушени, но не изградени. Како што напомнав, овој храм е изграден во местноста точно во Влашката Мала и неслучено овој храм е наречен уште и Влашка црква. Но не е Влашка црква само за власите, туку е храм за сите православни христијани од било каде да се на земјината Топка. Традиционално секоја година црковниот одбор заедно со старешината го ја приготвуваме програмата за одбележување на празникот со вечерна богослужба и утрена божествена литургија, на кој традиционално можам да речам дека уназад неколку години не удостојува во богослужбите и митрополитот Преспаско-Пелагонијски Петар, кој што со вечерната синоќа и денеска ова утрена литургија да го обели, да го прославиме што поторжествено овој празник на празниците, како што ве рече и самиот митрополит во својата беседа, затоа што заслугата на светите Константин и Елена е многу голема. Тие неслучајно се наречени уште родители на христијанството, затоа што со нив во суштина може би да речем започнува правата христијанска религија, затоа што цар Константин беше тој единствен кој што се преобрази да ја признае религијата на цела екумена да може да се славува како секој да се кажува христијани. Така да посетата сме задоволни ова година од овој храм и се надеваме дека и во иднина ќе го славиме овој празник како што достојно е.